Pneumokokna vakcina je povtorno štiti od streptokokus pneumonije, bakterija koja što povtorno ќе речам во првите години од животот на детето најчесто заболуваат од пневмонии, најчест предизвикувач на пневмонии, меѓутоа и оваа вакцина и оваа бактерија може да предизвика и воспаление на мозокот, па дури и воспаление инфекција на крвта, сепса. Така да може да остави сериозни последици по здравјето на дете, може и да заврши со смртен исход. Повторно ќе речам, критичен период се првите години од животот и затоа оваа вакцина се дава во првата година. Според нашиот календар се дава две дози, на 2 и на 4 месеци и третата доза се дава на наполнети 12 месеци, односно е поврзана со примањето на МРП вакцината. Овие три дози се доволни за да создаде организмот задоволителен, одличен имунитет, кој што токму овој период од првите две години од животот на детето ќе биде заштитено. Може да се даде и после втората година и кај повозрасните, доколку има индикации, доколку постојат некои одредени состојби на зголемена чувствителност кон оваа бактерија.